Crveni od krst na grad Skopje i ova godina tradicionalnog organiziraše gradskiot natprevar po prva pomoć za podmladokot koji se održa na 9. juni na ulica Makedonija. Natprevarot beše oficijalno otvoren vo 9 časot pred платото на спомен куќата на мајка Тереза, а траеше до 13 часот. Оваа година надпреварот е подржан од страна на компанијата АДЕ за осигурување Сава Табак, кои со промовирање на обштествената одговорност ќе го одбележат денот на Сава Табак. Покрај финансиската подршка, вработените во Сава Табак учествуваа со две екипи на надпреварот по прва помош, а во периодот од 10 до 14 часот беше организирана и крводарителска акција за нив во просториите на Сава Табак на улица Максим Горки. На крајот од настанот во 13 часот на присутните им се обрати амбасадорот на Словенија, господин Ален Брајан Бергант. Сава Табак се одлучи за благородно дело и својот ден, заедно со Црвениот крст на град Скопје, како партнер, го посвети на промоција на значењето на првата помош и со лично учество го подржа денешниот надпревар на екипите на подмладоците, како и крводарителската акција. Сава Табак во рамките на патронатот ке донира дефибрилатор, лекови за стационарот за безболници од Скопје. Освен што сте дипломат од кариера и сте активни по медиумите, вие сте исто така многу значени по хуманите акции кои што ги организирате. Што е значено за оваа хумана акција? Па видите, ми почнавме веќе минатата година во ноември со група на словенички предпријатија што донирале средства за изградба на стационарот за бездомници во Скопје. А ова година продолжувме со оваа акција и како прво предпријатие што одговори позитивно нас беше осигурителна куќа Сава Табак и заедно со Црвениот крст организиравме денешниот настан. Значи, надпрерување на младосници за знаење од првата помош. Кога дипломатскиот кор се вклучува во вакви акции, взема една поголема масовност, дали и планирате уште вакви акции да вклучувате и кој е вашиот следен чекор? Секако, имамо веќе договор со многу словенечки предпријатија, пошто сакамо да ја покажемо обштествена одговорност, одговорност до средина во која работиме, да не ем се едно како работиме, во која средина, и овакви со овакви акции можемо заедно да направим нешто подобро за нас кои живееме туке, за словенци, за македонци, за албанци, за сите. Ваша екселенција, македонскиот народ ве обожава затоа што го знаете македонскиот јазик, ја знаете нашата култура. Кои се вашите планови за ова лето и дали планирате да ги поминете работно или да идете некаде во Македонија на одмор? Па видите, како секоја година, ние дипломати, ствар амбасадори, имамо слободно во август месец, кога Европска унија, кога е НАТО, сите се на одмори. Така, јас денеска за една недела во Лјубљано на кратот одмор, а после, значи, до целиот август ќе бидам во Македонија, ќе ја прошетам преко викенди и сигурно една неделя во август ќе останам и во Македонија. Пошто имам уште да признаем едно дело на Источна Македонија, како Берово, Делчеве, што уште и не сме открил. Значи, ова година, веровчани, делчани, пазите се, ќе бидам тамо. Благодарам многу. Хвала и на вас. Пријатно.